На овој простор, но во ниту еден момент не можеме да толерираме да бидеме третирани со непочитување од нивна страна. За да информираме целата јавност, а особено државните институции, денеска се собравме тука на овој протест, кој е трет поред, да покажеме дека на овој пазар на Големо се претвори во рекет арена од страна на собствениците во наводници, пошто ние не знаеме кои се собственици. За да собствениците на ова место имат се, ама никаков правилник, тарифник, ценовник или уредба, каде ќе се знае кој колку треба да плати за користење на просторот. Туку напротив, собствениците се однесуваат како каубојци, се поставување на цени без критериуми и без основа.